Ove, harp. U Srbiji je montirano na Tesla neko izum, harp. Neko je antena ogromna, so struja i pušta zrace. Vuh. I može da vlije na klima, na raspoloženje može da vlije. Da smeni klima, može da dožd da zavrne, sonce, dožd, sonce, dožd. Razbiraš? Može da ti vlije na mislenje. A, može da vlije na duh, na raspoloženje, na politička klima, sve može da smeni. Oh my God. Сите се плашат, само нас не интересира тоа, као харп. Еве, гледам сега као, е, сега за харп кај нас. Но тоа харп изгледа, некој им го има украдено далинското. У Америка што им се деси? Снег, пляс! Некој го има земјано, пушта. А у Словенија све замрзнато. У Турција цела влада е замрзната. У Грција им замрзна цела економија. Во Украина гледаш што направи, во Босна гледаш што направи. Човеч, а кај нас? Магла. То маглата, не знам магла, не место магличка. У магла, бе. Очи ке се извадиме у магла. Бе. И после магла, жи, а, сонце. И ти не можеш да станеш на сабајле, па не можеш да станеш. И тоа беше само пробно, испитуваат терен. Дали кај нас да монтираат филијала, подружница до ОЗТ да отворат кај нас. Не знам ја тоа. Горе на водно ке се градал торен на АЕК. Еј. Аха, на АЕК ке се правила некоја висока антена таму голем. Не знам ја тоа. Па ке се прави панорамско тркало. Па тоа е тоа. Вардар го врти тркалото, произведува струја и горе. Ова пушта. Жака, жака. Си одиш по улице само. Па си ти пушта брана. Ти, например, ке се развикаш. Уе, уе! Браво, браво! Уа! Браво! Не знам ја. Не знам ја тоа што. Еј, али кај нас ако се направи, далинското, одма ќе го украдат, еј. Абе, знаеш што ќе биде со далинското? Брат, дај ми го утре, искачам у град. Еј, слушај, брат, овој прави свадба. Нека му заврне да му... Стисни го, еј, за сточе учини ми жити се. Кај прават овие централен митинг? У Прилеп. Нека се истори, бе! Стисни го, нека се истори, бе, да не може да направи. Еј, слушај, па сега не мавна на антика, така? Харпот. Ова харпун ке се вика. Па не мавна на барок. Иде. Ако не мавне на ју носталгија. Леј! Браче, ју носталгија. А? Кој ке менја сликите по школи, бе? Ај! Еј, фасадите кои ќе ги менјам, бе? Ола, не се запрка. Фасади, кречи. Што изградивме, не може да искречите. Еј, а спомениците кои ќе ги менјам? Не, у ствари, со спомениците е лесно. На сите титовки. Чак, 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 чак. На Александра Македонски овдека, каква сонце? Само зашмргнаш малце, петокрака, чак. Овдека е на петокрака. Ово што фрла копје, војникот антички. Со едно шми шајбниче копјето. Джвинге, джвинге од оваа страна. И бомба, одна Бошко Буха доле, пишуваш. Тоа е лесно. Тоа не е толку страшно. Току мене ми е страв дека се менја климава. Измешено, сонце, магла, ова, оно. Ја знаете што мислам? Дека се ближи нешто многу страшно. Се ближи потоп. Потоп како од Библија. Библиски ќе врне 40 дена и 40 ноќи. Ау, ќе заврне. Ау. Потоп се ближи. Понор е. Али затоа ние сме спремни во Вардар е паркирана Ноева арка. Спремни. Ноева арка, бе. Топе Ноева арка, биде га. Од бетон. Е, не, од железо. Ко Титаник па да потоне. Од бетон. Увозна. Нема многу поминато. Баба ја возела. А баба, на дедо Ное, баба. Паркинг сензори, фул опрема. Све има, ова бетонска. Клима. 6-5 клими има арката, не сте загледале? Унутра ово ще замрзнато да го чува одма. Тоа ќе се покрие со гуми за спасување. Колку да една гума бе 500-600 илјади евра нека е. Со гуми таа го замаскира. Бе. Еј, и тоа на бугарски таблици е уште.
Pošto je na bugarski, ej, bugarite odmah je bara da je prekrstat. Bugarka. Nemoj. Kad stavime znamen, treba se staviti za da može da plovi nadole, piratsko znamen. Torrent znamen, na primjer. Da može da ne sjećam. I treba da odbereme koji da se kači na arkad. Ama pošto je mala, o, dobro, kaj nas se znaje, mala li je? Aneksi, aneks, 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 kaj ja proširime. Nego, kako ke ga izbereme? Pa tuka, be, braće, emisija vo živo na javniot servis. Кај панорамското тркало, застанати емисија, убаво, доаѓаат луѓе у траур барикади околу арката, застанати на барикадите, у траур, нели тужни, пошто иде крај на свет, и овакво, и со фискална во рака. Со фискална во рака, качи се на арка. Така нека биде. Новата, ча! И тука почнува птичја перспектива, почнува водител, некој ведар водител треба да ставиме. И почнува водител. И почнува да дојаме сега 50 роѓаме овде, 70 година, знаете кога тој го изнаде свој албум? Не, тој не го знае тоа од радио, не гледам дека не го знае. Добре, еве еден друг по-ведар лик нека биде. Тиле со гитарат на канал 5 од Сабајле. Моримо ме! Не, не бе, не бе, не, нашиот ке си го ставиме. Ајде, момче, сврти го тркалото на среќата. Оп, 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 оп. И кој ке се качи горе? Се качува нарка како во Библијата, све по двајца. Двајца од парламент, пар. Сега они се многу паросани, гледам, пак и се договора. Два од дом, два од гром, еден ром. Двајца од јавна администрација, еден порамковен, тој не ни мора да доаѓа, да го има на список, кој не така не доаѓа. Двајца од македонски шуми. Обавезно! Од македонски... Еу, театри има 6 души, кај не ги се, што му никнува. Од македонски... Чак двајца ке ги ставите. Еден од паркинзи, да ја паркира. У ствари не ја паркира, тој гледа со она, мери, аха, не пуштиле порака. А ве тоа сгора, оди се да ја дигнеш со пајакот, арката. Така ќе стане. Све. Пензионери, двајца, обавезно, со скипас, напоминуваат. Се качуваат. И една група иде голема, на секој му се одзима по 2 милиона. Па, на секој 10 и по 1 милион, да може да ги води. Да, па, да може. Ајде, дечки, ајде, така. Еден доаѓа. Ти, дечко, колку имаш? Ја неам у мене на еден остров, ми се, успут да тргне вода и ќе ги земеме успут. Нема право. И иде Каролина, убава, згодна, шминкана, фина. Каролина доаѓа. Каролина, ти што имаш? И она, албум, 2 лири. Каролинче. Каде, каде бе ти девојче бе со 2 лири? Ивона, здраво, како си, лези, лези, слободно. Девојче бе. Ове, как, кој влага бе ти? Него ти си среќа милион долари женска, ајде влези. Овде су милиони влагаат, ајде молим те. Еј, влегува Ивона. Ти си влегуваат унутра. А, има барикади. Опозиција ке ги сруши барикадите, пошто има црн понеделник карти. Логовори за унутра, ти се влагаат унутра. Леле, која ќе фати да врне. Врне, врне! Врне, врне! А пошто нема оно канализација атмосферска, одма ќе се направи попла, одма ќе тргне, која ќе... Врне ја крева арката и која ќе тргне арката надолу. Тамара исправена, напред само ќе застане. Готово е! А до нејзи уште едно мало се појавува. Готово е! Трнема да врне, како во Библијата, 40 дена.
и 40 ноки. Врне кога ќе тргне водата тоа све. Трга арката надоле и таман тргне тука кај мостот око. Абе, ово, ниско, бе! Вика овој капетан, некој пензионер. Капетан Кук. Капетан Кук вика, е, ниско бе ова, бе. Некој Коста, чичко Коста. Коста Конкордија, одмад избега после. Обе ова ниско, наведнате се, еј, свиткате ја кичмата, свиткате ја кичмата, малце. Свиткате. Ниско, водава, жљава, вамо, боботи водата, боботи. Чак се заглавија кај мостот око. Зашто? Па рутата им ја кажал Заев. А на Заев не може да му се верува. Ова ја на телевизија видов да. Но телевизија каже, а не може му се верува на човек. Уште, а он убаво им викал да пловат од око. И они, е, од око ке пловат, е, много смешно, е. Дај ти се корнишоните, е, козелу. Не викал од око, шо да, не, и не му верува. Он им викал, од око мостот надоле да плова. Он ни го наместиле погоре. Абе, тоа е, не му веруват, абе, да не ти избадат муавет. И тука се насука, леле, ова водава, шиба, све објекти и руши, универзална, таман реновирана, јајце. Јајцето, бляп, го откорна, бе, вода, тоа е јака вода. Го трна све некој вардер, бляп, како иде јајцето таму кај мостот, око, од мостот, шак, шак. Јајце на око. Почна да се пуни вода аркава, отидоа долари, марки, све излегоа, отиде све низбено у материн. По еден од овој под од Светска банка дошел доле у водата, рр, ги собира. Ја се, е, соме бе! Умри бе! Кај ке ги носиш, у гропли ке ги носиш? Бутало, види што се случило бе, народ гине. Така му рекоа на човеку, све отиде, ние голи и боси, останавме. На доручек на Камени мост. А бидејќи ни се потребни суперхерои, тоа е најновата песна од најновиот албум Сеир на Владко.